Не можам да ви дадам точен одговор дали премиерот влијал директно на судството, бидејќи мислам дека тие одлуки за ослободување од притвор се подготвуваат малку подолго од што би била директно неговата изјава за веднаш да влијае. Но сигурно дека пораките за помирување влијаат на судиите во смисла на општ политички дискурс. Од друга страна гледаме дека паралелно со тоа се случува пак обвинение од СЈО за еден од актуелните заменици премиери. Така што има некакво разлабавување на таа независност, но се уште општиот политички дискурс и тоа како влијае на судството како чинители во општествениот процес. Така што потребно е дополнително раздвојување. Сепак обвинетите имаа поднесено барање веќе пред една година за ослободување од куќен притвор, зашто нели сме дека индикативно тоа што дури сега точно пред гласањето во петок се случува ослободување од куќниот притвор. Не знам, јас мислам дека рочиштата беа закажани уште пред некое време и не знам кога се напишале тие одлуки. Треба да се провери во суд дали тие одлуки биле напишани по изјавата на премиерот или не, за да воспоставиме некаква поврзаност. Не можам да ви дадам паметен коментар дали премиерот влијал или не, бидејќи не сум имал увид во документите. Секако дека општиот политички дискурс кој е кон помирување влијае и на судиите, ако ништо друго од изјавите што ги гледаат на медиуми. Така што тоа може да влијае на омекнување на нивната условно речено строгост кон претениците кои се обвинети за 27. И знаете како, во смисла на гонење на правда, доколку има некакво помирување, важно е тоа да не попречи на борбата против криминалот и борбата за правда. Да остане како некаква енкапсулирано помирување кое е еднаш и само сега. Ако продолжи во некакво откажување од борбата за правда, тогаш имаме посериозен проблем. Ваше лично мислење, сметате ли дека во петок обвинетите пратеници ќе гласаат за уставните промени или сепак ќе соди на предвремени парламентарни избори? Мислам дека или ќе се направи посериозен пакет за поддршка на договорот од преспа, или ќе се оди на предвремени парламентарни избори. Не верувам дека одлуката на овие двајца претеници ќе ја смени вкупната слика во парламентот. Или ќе се соберат повеќе претеници, десетина, кои ќе одлучат дека е важно да се поддржи договорот од преспа и тогаш ќе се отвори потребата од уставни промени, или ќе се оди на брзи предвремени избори. Не верувам дека баш овие двајца претеници со нивното гласање, кое не можам да го предвидам во моментот, можат да ја сменат општата слика во собранието.